Снежана Пановска, струмичанка која повеќе од четири децении живее и работи во Прилеп, синоќа пред струмичката јавност ги промовираше своите две поетски книги. Пановска вели дека поезијата е нејзина дамнешна љубов. Се работи за две книги поезија. Првата е „Песни од мојата душа“, а втората е „1000 ѕвезди“, песни пишувани во еден период долг, да речам, од поодамна, инаку творам јас, значи, опфаќаат период од младоста, од повозрасни години и сегашни години. Да, поезијата ми беше од секогаш мене дамнешна љубов. Јас творам уште од многу млади години, како што реков, уште од основно училиште. Поезијата е моја водителка во животот. Значи, од секогаш сум ја сакала. Пишувам и прозни текстови, меѓутоа, како поттик ми беше минатогодишното одржување на поетската манифестација „Поетско Маркукуле“, каде што јас за прв пат настапив таму. Имав многу голема желба, меѓутоа, еве, не се поклопија така настаните, така да тоа ми беше прво излегување во јавноста. Првата книга и двете книги овие, инаку, учествуваа на еден конкурс кој што го организира Здружението Нова во Битола, и двете поетски книги се наградени со една, првата книга е со прва награда поетски синтези, а втората, „1000 ѕвезди“, е со втора награда. Значи, вие имате во Струмица чест прв пат, како први, втората книга поезија да се промовира тука, бидејќи сѐ уште не е никаде промовирана, а ќе ја промовирам наредната недела во Прилеп. Промотор на двете изданија се поетот и новинар Ѓорги Калајџиев и фолклористот Иван Котев. Таа е Пановска која живее во Прилеп. И нејзиното второ презиме и името на нејзиниот втор град започнуваат на иста буква. Снежана Пановска успешно ги премостува своите љубови, својот судбински пат од Струмица до Прилеп и од Прилеп до Струмица, го постигла со емоции преточени во убаво срочени продукти на сопствениот творечки порив. Тие продукти на чудесно магичен начин го изнаоѓаат најлесниот и најкусиот пат до најчувствителните сензори на љубениците во поетската реч, на поклониците на вистинските вредности, на почитувачите на убавото. Стиховите на Снежана Пановска се огледало на нејзината душа, а во истото огледало убеден сум дека ќе се пронајдат уште многу женски или човечки души. Во овие песни во најголем број превладуваат темите за носталгијата за родниот град, блиските и роднините, мајката и љубовта према родната грутка, љубовта спрема саканиот, татковината, пријателите и другарите. Теми толку блиски, земени од нашето секојдневие, а толку убаво и вешто вплетени во прекрасни стихови. Пановска веќе работи на својата трета книга, која ќе излезе од печат следната година.